Жените од секогаш бараат начин да ја задржат својата убавина и младост, а битолчанки се надалеку познати, токму по својата убавина и грижата за своето тело. Во нашиот град се отвори студиото за убавина, Империјал, во кој со помош на различните третмани за нега и убавина, ќе го разгалите вашето тело и истовремено ќе се релаксирате во луксузната и опуштена атмосфера на студиото. Третманите кои ви ги нудат, од вас ќе направат олицетворение на убавината. Значи во Глобала се нуди, од кои работиме на поинаков начин од другите салони, респект кон нив. Ние сме дел од истата професија, па нудиме се што спаѓа во убавина, од кои депилација, масажа, третмани на лице, сите техники од фризерајот, професионална шминка, надградба ногти. Повелете, во секој случај, да не пробате, мислам дека нема да сгрешите. Колкава беше што мислите потребата од отварање на еден ваков, повторно ќе кажам, елитен салон козметички во Битола? Значи, сепак Битола дада уште еден дел од мозаикот на убавината, каде може да се доживе вистинско патување кој ќе разгали вашата душа и тело. Студио Империјал, баш тоа е ова, новоотвореното, представува рај за вашите сетила, од кои ќе создаде поинтимна и луксузна атмосфера. Студио Империјал исто представува лидер на козметологијата. Мислам дека нема да сгрешите доколку не посетите. Ви благодарам. Во мозаикот на пријатели на Студио Империјал се и заштитните лица Мелита Ракичевич и Елена Стефановска. Воодушевена сум, нели, со фактот дека сум заштитна лица, со еден убав флаер кој што претходно го знаам јас, вие веројатно не го знаете, меѓутоа сега целата публика го знае, каде што сум јас и мојата драга колешка Мелита, и посебно чувството не се опишува со зборови. Козметичките салони се местата за опуштање од секојдневниот стрес и брзиот начин на живот. Сметам дека еве Битола се доби уште едно убаво каче за разбавување. Моите впечатоци и импресии се дека е местото навистина софистицирано, урбано и се надевам дека ќе привлече исто така, тоест сум убедена дека ќе привлече таков тип на клиентела. Империјал ви нуди спој на најсовремена светска технологија и обучен персонал. Третманите за тело ќе ја оформат, затегнат и зацврстат вашата силуета, доведувајќи ја во формата која што од секогаш сте замислувале. Третманите за лице ќе му го дадат посакуваниот младешки изглед. Третманите за коса ќе ви ја дадат вашата коса од соништата. Останатите третмани за убавина ќе направат секој дел од вашето тело да заблеска. Од големата палета на третмани кои ви ги нуди Студио Империјал, можете да направите избор на третмани кои ќе ги добивате паралелно, со што значително ќе заштедите на време, ќе добиете на убавина. Во богатата понуда тука се понудите и за матурантите, кои за својата матурска вечер тежнат да достигнат гламурозен и беспрекорен изглед. Империјал е тука да ве направи жена која што од секоја сте посакувале да бидете. Да го оствари вашиот сон, од насмевката на вашето лице да зрачи само доверба, што само беспрекорната убавина може да ја овозможи на секоја жена.